По 40 години ќе се реконструираат најкритичните улици во Штип, Борко Талев и Христијан Карпош. Улицата Борко Талев треба да биде завршена најдоцна до 30 октомври, штом ќе биде завршена ова, јавното претпријатие Степион се сели на Христијан Карпош, а рокот за реконструкција таму е до 31 декември. На овие две улици живеат околу 3000 жители на кои лошата состојба на улиците им беше секојдневна мора. Јас сум тука 10 години, оваа улица не е, една коцка не е мрдната. Под хитна треба да се направи улицата, никола, зимно време никола оди, ни човеци одат тука. Кога заврне снег, зимно време, се се лизга, вака мож поки се направи. Претерано тешко, погледни каква е улицата. И тоа со векови веќе назад, а у центарот на градот сме. Треба да се реновира, луѓето паѓаат, колите ги кршат, нови коли остават пред гимназијата, не се качуваат нагоре. Паралелно со ова, општината планира инфраструктурни зафати на повеќе локации во градот. 15 улици ќе се асфалтираат, и тоа големи улици: Сремски фронт, улицата Славчо Стаменски, улицата Сутјеска, Вардарска ќе почнеме нешто оваа година, миналата година. Посебно Радански пат, Џемал Биједич, Брегалничка, Вита Покраданова. А кога се реновираат улици, работа има и за комуналците. Јавното претпријатие Исар и општина Штип во целост ќе ја сменат водоводната и канализационата линија овде во Баби на улиците 6 и 7. Значи, ќе бидат сменети некаде 360 метри канализациона линија и 180 метри водоводна линија. Целата инвестиција чини некаде 2 милиони денари и сите градежни активности планираме да завршат некаде во средината на месец октомври. Вкупно, за 2014 година општина Штип со помош на Агенцијата за државни патишта има предвидено околу 3 милиони евра, што е за два пати повеќе од лани.